Штипскиот ултрамаратонец Тони Манев формираше нов планински спортски клуб Лисец, прв од ваков карактер во Штип, идеја која имал околу година и пол, а која конечно ја реализира. Во Македонија се ретки ваквите клубови, а новиот клуб од Штип брои повеќе од 30 членови, а веќе клубот ја реализира и првата трка. Идејата е моја, веќе година и пол, да кажам, сакав да имам свој клуб, бидејќи во Македонија и нема вакви клубови, можеби еден од Скопје. И чест ми е што отворив. Значи, моја идејата, меѓутоа со помош на некои мои пријатели, пред се иселеници, бидејќи тука знаеме државата ретко помага. Ја морам да ги спомнам, значи, Стевче Ангелов, Стојанов, Стефанов, значи, кои што беа, ми се голема поддршка да почнеме да работиме со клубот. Па, за сега добро стоиме, значи имаме преку 30 членови, а во иднина додуша веќе имаме една трка на која што ќе бидеме како организатори на настанот Ја сакам Плачковица, а во иднина желбите се да се организира уште поголема трка, да кажам, во наша организација. На 13 јули ќе се одржи првата трка Ја сакам Плачковица во организација на новиот клуб на Манев. Трката е на 13-ти, значи, овој месец, во 17:30 часот. Стартот е од планинарскиот дом, од Вртешка. Значи, во должина од 18 километри, таа е стандардна патека и во претходните години што се одвиваше, со 750 искачување. Еве ги повикувам сите, па и рекреативци и сите што трчаат, што имаат желба да се бават со спорт, да се пријават. Значи, има време уште неколку дена. Манев Земнец вели дека ова е пократка трка и се смета како полесна и нема да има некои поголеми критериуми за земање на учество на истата. Можеби не за секого, меѓутоа пократка трка и еве можеби во полесните ја сметаме. Така да нема некои големи критериуми, немаме ограничен лимит за тркачите, така што затоа го и ставивме стартот малку порано, да може сите да пристигнат во подредено време, а после тоа нормално и да присуствуваат на забавата која што е организирано целиот настан на Ја сакам Плачковица. Интересот за оваа трка е голем, а повеќе од сигурно дека ќе биде доста посетен овој спортски настан. Манев додава дека интересот за членство во клубот е исто така голем. Надени сме дека веќе во првиот ден имаме доста пријавени, а интересот е огромен. Ми се јавуваат луѓе кои што и прашуваат, кои што сакаат и прв пат да дојдат, така што ќе имаме посетеност, тоа е дефинитивно. А околу клубот исто така многу позитивно сум изненаден дека имаме доста членови, имаме доста кои што сакаат да спортуваат. За оваа година, значи, завршени се пријавите или членството во нашиот клуб, меѓутоа од следната ја верувам дека ќе бидеме па скоро дупло од оваа бројка. Членовите на новиот планински спортски клуб заедно одат на трки во Македонија, а Манев Земнет истакна дека веќе од следната година очекуваат членовите на неговиот клуб да заминат на трки во странство.